неделно интервју на порталот ЗУМК. Јас сум Насер Салманија. Во продолжение ќе следите разговор со министерот за транспорт и врски господинот Благој Бочварски, со кого ќе разговараме за проектите, инфраструктурни проекти кои што се одвиваат моментално во Македонија. Коридорот 8, секако и актуелната тема околу законот за Дивоградби. Господине Бочварски, благодарам што прифативте разговор за ЗУМК. Благодарам за поканата и драго ми е што имам можност да гостувам во вашата емисија. Можете ли на почеток да ни кажете кои се најбитните инфраструктурни проекти кои што се изведуваат моментално во земјата? Во однос на инфраструктурните проекти, јас би рекол дека имаме голем број на вакви проекти, секако дека патиштата се секогаш во фокусот на Министерството за транспорт и врски во нашето портфолио за работа и апсолутно даваме сериозен придонес во изградбата на патната инфраструктура и подобрувањето, рехабилитацијата секако на патиштата. Паралелно со ова, дискутирајќи за патишта, секогаш треба да имаме во предвид дека во државата имаме два клучни коридори, паневропски, кои што се вцртани на мапата на европските коридори, а тоа е коридорот 10, кој што е најголем и најпроточен со сообраќај од Табановце до Гевгелија, тоа е коридорот север-југ, кој што е комплетиран со комплетно автопатско решение и на кој што во моментот работиме на една реконструкција и рехабилитација од Петровец до Катланово, каде што имаме и проширување делумно на еден дел од овој автопат, секако со проширување на мостовите и со целосна рехабилитација. Тоа е првиот автопат кој што е изграден во државата, така што овој коридор генерално е комплетиран и работиме на тековно негово одржување и санирање. И коридорот 8 кој што е исто така многу важен паневропски коридор со влез од Струга, Ќафасан, граничниот премин од запад, преку Кичево, Гостивар и Тетово, обиколницата Скопје, до излезот на исток преку Куманово и Крива Паланка на граничниот премин Деве Баир, кој што е исто така многу значаен и на кој што имаме сериозни градежни зафати во моментот со цел да имаме модерна инфраструктура. Паралелно со ова имаме постоечка патна мрежа. Јас направив и една анализа во претходниот период во која што покажува дека во последните 4 години од власта предводена од СДСМ се рехабилитирани, реконструирани и изградени преку 1000 километри патишта, заради тоа што навистина фокусот е во патната инфраструктура и генерално можеме да разговарајќи со граѓаните да се потврдиме дека навистина на секаде се гради, нема регион, нема општина околу која што не е сработено или град или населено место околу кое што не е сработено. Работиме и на оние магистрални улици кои што се во градовите, а се водат како државни патишта, тоа се магистралите и транзитите низ градовите, помагаме со тоа на општините, на населението и секако со нашиот проект преку транспорт и врски за локални улици и патишта, преку специјална методологија преку која што одобруваме средства за секоја општина, тоа се некаде околу 70 милиони евра, средства кои што ги повлече државата како кредит, а ние ги доделуваме на општините како грант преку изградба на улици и секоја општина има точна методологија колку средства има на располагање, аплицира со проекти и со тоа ние влегуваме во реализација. Еве во последните неколку денови бев и во Кочен и во Тетово, каде што моментално се работи на рехабилитација на улици кои што се значени за општините. Така што работиме на секаде. Ова е само делот на патната инфраструктура, но секако морам да кажам дека работиме и на подобрување на рехабилитација на железничката инфраструктура и на сите оние аспекти кои што значат посилен економски развој, бидејќи квалитетната инфраструктура е несомнено поврзана со развојот на економијата, со безбедноста на граѓаните и со подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Спомнавте коридор 8. Кое е темпото на реализација на овој важен паневропски коридор и дали сте задоволен од брзината со која што се реализираат проектите, не само автопатишта, него и железници, па има и поврзување на преку оптички кабел, па поврзување со далноводи, преносот на електрична енергија исто така кој што е. Дали вие сте задоволни од темпото со кој се реализираат овие проекти? Најправен вака, секој проект, секоја делница има специфика своја за себе и кога збориме за одреден
автопат или експресен пат или одреден проект, тој може да има добра динамика на развој на настаните на терен, но некогаш имаме и проблеми на теренот, така што наша задача е да ги брзо одглавуваме сите овие прашања. Генерално можеме подобро и генерално треба уште подобро и посилно да работиме во делот на привршување на коридорот 8, заради тоа што сите држави работат околу нас и си ги градат своите коридори, ние мораме да бидеме конкурентни и да ги затвориме нашите коридори, за да не се случи при некоја идна распределба да ние загубиме некој од овие коридори. Ние мораме цврсто да се бориме и со не само на политичката карта и тема, туку и на оваа мапа на инфраструктурата. Секако можам да кажам дека кога би почнало од источната страна од Куманово кон границата со Бугарија, таму имаме целосна рехабилитација на целиот постоечки пат. Во моментот имаме од Куманово до Страцин рехабилитација од некаде преку 30 километри од постоечкиот пат. Потоа рехабилитиравме од Ранковце до Крива Паланка постоечкиот пат, а работиме и на експресен пат од Ранковце до Крива Паланка, кој што е паралелно со постоечкиот пат, така што кон Република Бугарија, на овој северен дел од државата или на коридорот 8, ние имаме инвестиција во моментот од преку 90 милиони евра, кои што се работат во изградба и реконструкција на патиштата и секако од Крива Паланка до Деве Баир до граничниот премин. Таму имаме темелна реконструкција со проширување на трета лента секаде каде што нема и реконструкција на целиот овој патен правец, така што можам да најаваме и кон Делчево имаме рехабилитација експресен пат Штип Кочани, кон Македонска каменица беше рехабилитиран и кон Делчево граничен премин, од Струмица до граница со Бугарија исто така имавме рехабилитација. Работиме генерално на подобрување на сликата на автопатиштата и експресните патишта. Кога станува збор за западниот дел, од Кичево кон Охрид, тоа е автопатската делница која што ја затековме, имаше доста проблеми, таму постоечкиот првичниот проект не дозволуваше комплетно по тој проект да биде завршен автопатот, бидејќи таму се обрушуваа косините, таму имаше доста проблеми и како таков проект тој не можеше да биде завршен и секако беше потребно репроектирање на некаде 25% од целиот тој автопат. Се заврши репроектирањето, се направија новите косини според новите геомеханички, геотехнички испитувања, се одобрија тие проекти и сега се проширува трасата во однос на косините и таму имаме урбанистички планови. Се извинувам овде што ве прекинувам. Дали за сите косини се одобрени корекциите во проектите? Затоа што слушав дека има и тука застој дека не иде тоа брзо. Има два типа на проекти кои што се работат во однос на косините и на да речем репроектирањето на овој автопат. Првиот тип е техничките проекти или основните проекти кои што се веќе готови, одобрени со ревизија и од страна на надзорниот орган. Вториот аспект е инфраструктурните проекти кои што се 70 на број, само на овој автопат Кичево-Охрид, и за кои што во транспорт и врски овде ние формиравме посебен тим, работна група која што работи само на овие инфраструктурни проекти. Јас би рекол за 2 месеци ние имаме одобрено 30 вакви инфраструктурни проекти. Од 70. Кои што тоа се на 30 позиции на овој автопат може непречено да продолжи да се работи и таму каде што е потребна експроприација да продолжи експроприацијата. Таму каде што е државно земјиште може веднаш да се продолжи да се работи. Така што ние активно работиме. Овој проект, јас би рекол, се чувствува дека се одглавува и сега е прашањето кое што се наметнува е продолжување на договорот со компанијата која што работи таму, бидејќи договорот завршува ова лето и секако во моментот јавното претпријатие за државни патишта разговара за продолжување на рокот со тоа што како држава треба заедно да ги договориме принципите по кои што би продолжил и дали би продолжил со работа овој изведувач на терен како што беше тоа досега, така што преговорите се во тек и очекуваме наскоро да имаме разрешница во однос на ова прашање, после кое што ќе оди во собранието за продолжување на рокот на изградба на автопатот Кичево-Охрид. Така што техничките аспекти се одглавуваат и се одглавени и продолжуваме со работа во однос на овој аспект. Бараме прецизни рокови од страна на изведувачот до кога би бил готов автопатот, заради тоа што ние дадовме прецизни рокови до кога ќе бидат готови нашите проекти и инфраструктурните и експроприацијата.
а од другата страна бараме прецизни рокови за сите 5 подделници на овој автопат, кога би биле готови, за да можеме ние да го дадеме ветувањето пред граѓаните и да стоиме зад тие зборови. Така што нема повеќе време, јас чувствувам и ја знам нервозата кај граѓаните. Нема повеќе време за долговлекување, заради тоа бараме проактивен однос на сите чинители во овој процес. Во кругови кои што ги познаат овие проблеми од градење на патната инфраструктура и коридорот 8, има спекулации дека поради грчкото и српското лобирање во Македонија, а и поради одредени институционални тука отпори, се чувствува некој обид овде кај нас, ако не да се запре коридорот 8, барем да се успори. Дали вие, додека сте како министер за транспорт и врски, сте го приметиле тоа? Тој отпор? Апсолутно не е таква работа. Нема, најодговорно тврдам, посебно во овој момент кога сум министер за транспорт и врски, заради тоа што активно работиме на приближување со сите соседи. Работиме на комуникација и подобра конекција со сите соседи и за мене е многу важно, бидејќи и веќе кажав дека работиме со посебни тимови специјално кои што работат само за автопатот Кичево-Охрид, бидејќи се гради доста долго време, а има уште многу работа на овој автопат и токму поради тоа работиме активно да го завршиме, да го комплетираме и нашиот притисок кон изведувачите, кон градежните компании е огромен да се заврши овој автопат, бидејќи нашите обврски кон изведувачите ние ги отклонуваме и ги завршуваме. Сега наред се тие да влезат со активна работа, така што коридорот 8 е уцртан во мапата на паневропските коридори. Отстапување не сме и не може да има, заради тоа што од влезот од границата Ќафасан кај Струга, тој коридор има јасно уцртана траса и траекторија и ние по тој пат продолжуваме да работиме со изградба на нашите патишта во државата. Кога зборев за обструкции, како го оценувате фактот дека во изминатите 3-4 години ние сме изгубиле или сме испуштиле да потрошиме 100 милиони евра како донација од Европската Унија за градба на пругата кон Бугарија? Не би рекол дека сме загубиле средства. Не сме ги потрошили. Заради тоа што во однос на средствата кои што ги имаме добиено од страна на Европска Унија како грантови, јас би најавил дека ние во моментот имаме нова тендерска постапка за првата и втората фаза. Се извинувам, збориме за минатиот период, да. Значи после да речеме изминатите 2-3 години годишно, ако не ме фаќате за збор, 50-60 милиони годишно ни легнале на сметката, ние не сме можеле да ги. Имаме ние средства како грантови, но и како кредити повлечено. Сега зборуваме за железничката пруга од Куманово до граничниот премин со Бугарија, се работи за 3 делници. За првите 2 делници имаме целосно комплетирана финансиска конструкција од околу 140-150 милиони евра, колку што е втората делница, и 40 милиони евра е првата делница. Така што таму имаше напуштање на трасата од страна на една градежна компанија која што работеше на оваа делница, за да денеска ние паралелно ги работиме на тендерска постапка за прва и втора делница за избор на градежна компанија, секако овде заедно со кредиторите, со донаторите кои што ги даваат средствата. Наша најважна задача или желба на владата е да се избере изведувач кој што ќе биде сериозен, за да може да ги тие пари потроши и тие пари да ги вгради во инфраструктура. Најлошото сценарио е за нас да парите стојат по сметките и да не можеме да ги вградиме. Зошто? Заради тоа што и во време на ковид криза, доколку тие пруги, тие патишта, тие инфраструктурни објекти се градат, парите ќе влезат во компаниите. Може би дел и во компании кои што се меѓународни работат овде, но во најголем дел влегуваат во домашната економија, во нашите македонски компании, па може би во подизведувачи, заради тоа што сите материјали кои што се вградуваат или најголем дел се локални материјали, работат луѓе од локалната економија, од државата, така што фокусот е до крајот на годината да избереме изведувач за изградба на пругата Куманово-Белјаковце, Белјаковце-Крива Паланка. И наредната пролет 22 година веќе да имаме на терен работа во однос на двете делници, а третата делница е најтешката од Крива Паланка до границата со Бугарија, која што е некаде преку 400 милиони евра и за кое што таму течат постапките во однос на издавање на сите одобренија, за да можеме ние веднаш по тоа да влеземе во реализација и на третата делница. Инаку само за илустрација на вас и на граѓаните,
Оваа железничка пруга има преку 30 тунели и преку 90 мостови. Тоа е многу тежок, комплексен терен, мора да го знаат тоа граѓаните, но ние не се откажуваме заради тоа што тоа е коридорот 8, не само заради патничкиот транспорт, туку и заради товарниот транспорт кој што ќе им даде шанса плюс на нашите домашни компании да работат и да бидат поконкурентни во соработката со соседите. Кога зборам за отпорите за градење на коридор 8, пред се мислам дека има некое одредено скршнување. Пред се мислам на автопатот Кичево-Охрид, затоа што европскиот коридор предвидува автопатот да заврши во Ќафасан. Во времето на Груевски тој прави едно скршување и автопатот го води во правец на Охрид. После мислам на автопатот Гостивар-Тетово. Тој не ги исполнува критериумите да биде третиран како европски автопат и брзиот експресниот пат Куманово-Деве Баир, каде што е предвидено да има автопат, а тој е експресен пат. А у меѓувреме ние градиме автопатишта кои не ги поврзуваат разните градови во Македонија во услови кога може да се рече дека има добра инфраструктура. Да речеме, во времето на Груевски се изгради Миладиновци-Штип, па сега слушам дека ќе се гради Битола-Прилеп. Дали мислите дека за нас како држава од поголем интерес е да направиме пробив на поврзување кон соседите, отколку да ги поврземе, кога и така имаме, например, автопатот Миладиновци-Штип, имаме ние веќе автопат Скопје-Велес и брз експресен пат Велес-Штип. Ова се повеќе тези или прашања кои што ги поставивте во едно прашање, ќе се обидам да ги одговорам сите. Нема воопшто никаков проблем во државата кога се гради инфраструктура. Јас секогаш би ги спорел проектите од типот на фасади, фонтани и непотребни проекти кои што се дадоа многу пари, а немаат повратен бенефит каков што може да имаат патиштата кога би биле изградени. И токму поради тоа зијан нема од изградбата на патиштата, секако Охрид е нашиот туристички центар и неспорно е да имаме ние автопат од Кичево до Охрид. Секако коридорот 8 е важен и во делот на овој коридор 8 е јасно уцртана трасата во која што ние при завршување на коридорот 8 на запад кон Ќафасан, секако би го поврзале со автопат Ќафасан, Струга и поврзувањето со автопатот Кичево-Охрид, кое што би било не во градот Охрид, заради тоа што нема воопшто потреба да целиот сообраќај се насочува во еден град, но секако автопатот би бил каде што е најдобро прифатливо инфраструктурно, за да коридорот 8 непречено функционира и би поминувал секако тој автопат би завршувал до границата со Албанија. Тоа не е значи изместување на коридорот 8. Коридорот 8 е јасно уцртан и се знае дека завршува на границата со Албанија, а на другата страна зборам во овој момент има скршнување, иначе дека тој останува, меѓутоа сега патот води кон Охрид, не кон Ќафасан. Ние секако даваме поддршка да имаме автопати до Охрид, но во плановите на оваа влада е и завршувањето на коридорот 8 на запад кон Ќафасан, или да ја опфатиме и Струга и Ќафасан со автопатско решение, со што ќе направиме еден побрз транспорт и транзит на сите возила од регионот низ нашите патишта, со што ќе бидеме, како што сме, централна земја на Балканот и транзитна земја. Во однос исто така и на останатите патишта, автопатот Миладиновци-Штип беше започнат во време на претходната власт, но беше завршен некаде 50% со превземањето на оваа власт и ние го завршивме, за да денеска веќе имаме и делницата од Штип до Радовиш како експресна делница. Тоа е веќе патот кон Струмица и коридорот кој излегува од Струмица кон границата со Бугарија, и тоа е исто така транзитен коридор кој што е паралелен на коридорот 8 на северната страна кон Ќафасан. Овој поминува на јужната страна преку Струмица и границата со Бугарија. Така што добро е да се поврземе на колку што можеме повеќе со квалитетна и модерна инфраструктура. Дали тоа би било на ниво на експресен пат, автопат, покажуваат анализите колкав е протокот на возила и колкава е можноста за кое ниво на пат да биде изградено. Така што ние даваме поддршка на изградбата на инфраструктурата генерално, целосно,
и на одржувањето на патиштата, заради тоа продолжуваме и вака активно да работиме и на постоечките патни правци и на сите останати. Секако работиме на поврзувањето со Косово. Тоа е автопатот Скопје-Блаце, каде што е реално потребен заради големиот проток на возила и од Скопје кон границата со Косово и од другата страна, така што тоа е економска размена, тоа е трговија, тоа е развој на пазарот на нашите домашни компании и заради тоа ние мораме да ги градиме овие патишта за да бидеме ние поконкурентни. Патиштата пред се ги градиме за нашите граѓани, не за да Македонија единствено со Косово има трговски суфицит. И заради тоа ние од почетокот на оваа година до сега веќе имаме преку 40% реализација на првата делница од автопатот Скопје-Блаце. На втората делница се репроектира заради одредени проблеми кои што се јавија на постоечката траса која што беше и нашите очекувања се да биде распишан тендер до крајот на годината и на вториот дел од овој автопат, за да наредната година имаме избрано изведувач и да продолжи со работа овој автопат кој што е многу важен за поврзувањето на граѓаните од двете земји. И секако еден убав пример е One Stop Shop или со поврзувањето со една гранична точка помеѓу Република Северна Македонија и Република Србија, каде што ние гледајќи ја целата конфигурација и контекстот од регионот, немаме толков проблем како што има проблем на пример помеѓу Србија и Хрватска на границата, исто и тоа е коридорот 10, или помеѓу Хрватска и Словенија. Јас неодамна присуствував на министерски совет во Словенија, каде што беа министрите од сите земји од регионот и навистина беше земено како убав пример со овој граничен премин како треба да ги надминуваме проблемите, бидејќи транспортот не завршува на границата на една земја. Тој продолжува и во друга и во трета земја и токму поради тоа регионалната соработка ја потенцирам како исклучително важна во нашиот регион. Спомнавте автопатот со Косово. Дали мислите дека темпото или брзината со која треба да се граде тој автопат, се работи за 12 километри, е нормално, затоа што за 12 километри ќе треба да чекаме колку 3-4 години. Па видете, имајќи го предвид дека ние 30 години сме самостојна земја, идејата за овој автопат потекнува некаде од 2001-2002 година, кога започнало проектирањето. Сега сме 2021 година. Со тие проекти од тоа време секако не можеме денеска да работиме, бидејќи има изменување на конфигурацијата, на трасата, на можеби некои други проекти се изградиле гасоводи, водоводи, резервоари на општините и така натаму. Заради тоа треба брзо проектирање и веднаш влегување со работа. До сега можам да кажам дека генерално сме можеле подобро као држава во изминатите 30 години, но денеска сум задоволен од овој темпо од почетокот на годината до сега, дека има сериозни, силни градежни зафати на првата делница, а го правиме притисокот и за побрзо отпочнување на вториот дел. Точно е дека се работи за кратка делница, но сепак тоа е автопат, каде што има специфична конфигурација на теренот и тоа е доста искап автопат, но секако е исплатлив за тоа што ќе ја зголемиме енормно стоковата размена помеѓу двете земји. Се збори или веќе се спрема закон во владата за ангажирање на фирмата Бехтел и турската ЕНКА за на некој начин да се даде малку интензитет на градба на коридорот 8. Докаде процесот се координираше кај првиот вице-премиер Артан Груби. Законот е во собрание заради поголема поддршка од пратеничките групи, од парламентарните групи во собранието и од власта и од опозицијата. Пратеничките групи разговараа во собранието, колку што сум информиран, и е поднесен од нив да биде усвоен, така што по усвојувањето на овој закон, доколку биде донесен, ние ќе продолжиме со понатамошните постапки кои што ќе ни бидат делегирани од собранието како влада за да ги забрзаме изградбата на патиштата. Генерално владата, собранието, сите политички чинители треба да бараат начини за побрза градба, токму поради аспектот на тоа да не избегнат коридорите, да не се случи да некој од нашите коридори биде преместен на север, на југ или во било која друга траса надвор од границите на нашата држава. Ние мораме да ги комплетираме овие делници и знаете дека и на исток Бугарија гради коридор север-југ, но се гради еден коридор од Ниш до Софија. Ние нашиот коридор 8
и коридорот 10 мораме да ги држиме во сериозно силна кондиција, заради тоа што протокот на возила е многу значаен заради транзитот, заради влезот на средства кај нас во државата и заради на крајот безбедноста не само за граѓаните кои влегуваат од другите земји, транзитираат, туку и за нашите граѓани кои што патуваат, да го намалиме бројот на жртви по патишта и токму поради тоа интересот на државата, на парламентот, на владата секако треба да е час поскоро да се изградат патиштата, за да не ни се случува да прво бидеме заобиколени, а потоа да губиме и човечки жртви, животи. Ни се случува некогаш и по овие актуелни тековни постапки да сумите, цените на чинење на автопатите пораснат поради репроектирањата кои што ни се случуваат, поради измената на проектите, бидејќи се проектира неколку години, подека да започне се гради, се изменува состојбата на терен и токму поради тоа треба брза реализација на патиштата, да ги комплетираме конечно, потоа ќе биде многу поедноставно да влегуваме само со рехабилитација. На крај сакам да ве прашам за законот за Дивоград. Би најавивте дека корекциите на законот се направени. Можете кратко да ни кажете кои се новините? Направивме корекции, најпрви консултации со голем број на чинители во општеството, од комори, асоциации до политички партии, до сите оние кои што се заинтересирани граѓани, невладини организации. Прифативме уште одреден дел од забелешките, заради тоа што за нас е важно да овој закон биде корисен пред се за граѓаните, како што го најавивме, на кои што им е потребно кров над глава, да ги стават во правна легална рамка своите објекти, не при тоа да се злоупотребува законот со најразлични други типови на објекти. Заштитените зони и подрачја целосно ги тргаме, ги исклучуваме од овој нов закон за бесправно изградени објекти, со што тоа е едно од новините. Аспектот на прогресивно плаќање на оние кои што сакаат да стават во правна рамка поголем објект ќе биде присутен за нешто што е над стандардот на живење во државата, да се плати повеќе, а за социјалните категории, но и за граѓаните со ниски примања да биде бесплатна, да не плаќаат комунали кон општините за да ги стават во правна рамка своите објекти. И ова се генерално работите кои што провејуваат. Имаше и некои барања во однос на тоа да претходно направиме регистар, за да знаеме колку се прво такви објекти, па потоа да влеземе со закон во собрание, но сметаме дека тоа е неизводливо, заради тоа што ние со подонесувањето на законот ќе им дадеме можност да граѓаните поднесат барање до матичните општини и институции и ние со самото барање ќе ги преброиме колку се такви објекти кои што бараат да бидат ставени во правна рамка, а веднаш после легализацијата на таквите објекти влегуваат во катастарот, во Агенцијата на катастар на недвижности, влегуваат во нивните имотни листови и тоа што имот се веќе впишува, евидентира. Заради тоа сметаме дека таква постапка само ќе ја одолжи целата оваа работа и дека е непотребна, бидејќи ние можеме да ги пребројуваме со години тие објекти, но на крајот на денот може и да се случи некои од тие луѓе да не бараат да бидат легализирани нивните објекти, така што нашите ресурси не би ги трошеле на ваков тип на активност, но би ги, доколку биде донесен законот и прифатлив, сакаме на крајот да им помогнеме на граѓаните на кои што реално тоа им е најпотребно. Велите дека тој закон пред се однесува на социјално загрозените граѓани, меѓутоа и Европската унија и експертската јавност вели дека овој закон на некој начин се коси со принципот владење на правото, затоа што например јас што не сум градел Дивоград, сум почитувал закон, се ставам во позиција на нерамноправна позиција на некој што градел надвор од законот и прописите. Секако дека и во други земји во развој и меѓународни институции имаат препознаено вакви закони со кои што се решава голем дел на имотот, заради тоа што ние кога ќе впишеме овој имот во катастарот на државата, што е имот на одредени приватни лица или субјекти, тој имот веќе го ставаме во ситуација да биде одданочуван. Значи, веќе тој граѓанин плаќа данок кон општините, кон државата и тоа се евидентира на некој начин. Вака е постоечко нешто кое што никаде не е евидентирано и никој не го знае, но и тие граѓани немаат обврска да плаќаат ништо кон општините и државата. Вториот аспект, значи првиот аспект е дека тој имот постои, или тие објекти се веќе изградени, не е нешто кое што ние сега кажуваме дека од утре треба да почне да се гради. Тоа е нешто кое што прво постои и секако за нас важно прашање е дека на овие граѓани треба да им овозможиме кров над глава
и да овозможиме да практично дадеме придонес, но оние кои што изградиле поголеми објекти да платаат 150%, значи 50% повеќе комуналии отколку редовната постапка, и ако вие сте изградиле објект по редовна постапка, плаќате 100% комуналии, но оние кои што граделе по вонредна постапка или по ваква постапка ќе платат 150%, но и 200% доколку се однесува за некаков луксус. Така што од овој аспект сакаме да ги казниме овие кои што граделе нелегално, не да ги наградиме како што беше претходниот закон со 1 евро за метар квадратен, а во Скопје имате комуналии 100 евра за метар квадратен, или во другите градови 50-60 евра за метар квадратен, така што ова е прашање со кое што сакаме да ги одвратиме луѓето да не посегнуваат по ваква постапка, туку да одат по редовните постапки, заради тоа што ќе се плати и пенал. Освен оние луѓе кои што навистина се социјално загрозени и за кои што е потребна поддршка. Според најпоследните корекции на законот, дали зградата за која пишуваа моите колеги од ИРЛ Титаник ја нарекува во општина Чаир ќе може да се легализира? Па јас не го знам тој објект, заради тоа што тоа е објект во општина Чаир, објект веројатно од втора категорија, за која што надлежност има општина Чаир. Не знам каков тип на објект е и не можам да знам заради тоа што немам документација во Министерството. Тоа е зграда на 10-12 спрата, огромна. Стамбените згради се исклучени од овој закон кој што е предлог закон и ќе биде поднесен до собранието. И во претходниот предлог беа исклучени заради тоа што не дозволуваме и не сакаме да се прави бизнис преку овој закон. Во претходниот закон имаше таква можност, но сега објектите со А2 намена ќе бидат исклучени и воопшто нема да бидат третирани, како што нема да бидат третирани и објекти во заштитени зони подрачја и нема да можат да бидат ни поднесени барања за легализација на таков тип на. Господин Бочварски, благодарам на разговорот. Ви благодарам уште еднаш на покана.